Дуи ги одби предлозите на СДСМ и ВМРО да помане за албанскиот јазик, изјави Артан Груби во емисијата Клик Плюс. Според него, доколку во собранието се гласа закон за албански јазик, тогаш тоа ќе биде предлогот на албанските партии. Пратеникот на Дуи воедно додава дека заедничката платформа не значи и дека албанските партии ќе бидат заедно во владата. Најважно е тоа што платформата е прифатена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и дека иста да ќе се спроведува. Аријанит Ходжа од движењето БЕСА не е отфрла можноста и тие да бидат дел од новиот владин кабинет заедно со другите албански партии. Сепак додава дека чекаат понуда од СДСМ, а не од Дуи. Нашиот одговор е дека не може да им се верува на Дуи за еден заеднички договор без посредништво на фактор кој има кредибилитет и кој може да го гарантира тоа, како што може да види. Тие во само една емисија стопати ги менуваат своите ставови. Замислете што ќе се случи ако седнеме на маса со нив. Бесим Хода од Организацијата на воените ветерани на ОНА рече дека Дуи и Ахмети треба јавно да се извинат на албанците. Артан Дуи, но и господинот Ахмети треба да излезат и јавно да се извинат за целосното деградирање на албанските вредности по војната од 2001. Политичките структури кои произлегуваат овој процес, од оваа војна која што во својата основа има и крв, продолжија по старо и затоа денес сме во оваа ситуација каде што сме. Коментирајќи ја заедничката декларација на албанските партии, екс-амбасадорот Мухамед Алили рече дека Али Ахмети со овој документ сака да се оправда за губењето на албанските гласови на последните избори. Станува збор за дипломатска способност на господинот Ахмети, кој откако завршија изборите, ја објави својата победа и пораз на албанците. Тој пораз го покри со нивното обединување. Во синокешното гостување во Клик Плюс, Артан Груби од Дуи неколку пати повтори дека се уште нема договор за влада и дека преговорите на оваа тема ќе продолжат кога ќе дојде време.